gonna fly, fly, fly. We gonna fly tonight like angels. Драги мои, го следите првото издание на емисијата City of Angels на програмата на Ирис Телевизија. Јас сум Деспина Царева и навистина ми е огромна чест и задоволство што токму јас ќе ве водам низ содржините на денешната емисија. Во денешното прво издание на City of Angels гостуваат Евтим Трајчов-Гјаурски и Бојан Велевски. Станува збор за актери, стендап комичари кои што ќе се потрудат да се сгазите од смеење. Но пред да го започнеме разговорот со нашите денешни гости, предлагам да го проследиме првиот и единствен прилог за денеска, да видиме каква беше атмосферата минатите два викенди во Angels Cafe, се разбира за сите оние кои што не беа, да видат што пропуштиле, а ние кои што бевме, не е лошо да се подсетиме. Like angels, like angels. Доаѓаш за прв пат во Штип, по конкретно во Angels Cafe. Како се чувствуваш? Па супер се осјećам, јас сум први пат во Штипу. Веќе сам пуно чуо Штипу, јер знам неке луѓе кои сам среу Скопју, па сум и причали за Штип. И ево, видит ќемо како ќе данас бит. Јас знам да ово не ќе бит први пат, него да ќе још кој пат доста. Како стил на музика ќе слушаме оваа вечер и што очекуваш, каква ќе биде атмосферата во Angels Cafe? Па данас ќемо некакав мало можна стари хип-хоп, R&B, мислам стари, значи не. Ово е задње хитове од задњих годину две, не осјећам толку колку осјећам више ову ново стариу музику, али знам да су ту долазили диджеји кои су то свирали прије, така ја мислам да ќе сви знати све што свирам и да ќе бит оно атмосфера за плесање и оно, то је због чек сам дошу, да се људи мало исплешу. Ви гледате Angel City на телевизија Ирис, а ја сам диджеј Оли Доболи. We're gonna fly, fly, fly. We're gonna fly tonight like angels. Од настапот очекуваме секој нели пријатна атмосфера, значи нема да биде бурна. Пријатна атмосфера, добра, како што би рекле, ќе биде нели кафе шема. И ќе бидеме со акустични инструменти денеска. Така да, мислам дека ќе биде екстра. Каква е штипската публика? Еве, настапувате не само во Штип, туку и во други градови од Македонија. Дали може штипската публика да се спореди со некоја друга? Па, може да се спореди, само што ние сме си, нели, домашни тука, сите не знаат, со некои лично се познаваме. Никој тука не во Штип не доживува како некој, нели, известни или нешто. Заради тоа што сме секој ден со нив заедно. Најголем дел од луѓето не познаваат лично. А инаку штипска публика реагира на добра музика. Знае да биде добро, знае да биде критично, нели? Воопшто да не реагира. Па искрено да чувствувам као дома. Доаѓам у Штип барем еднаш месечно, у Angels исто така, така да Штип ми е као дома, као втора дома. Каков стил на музика ќе слушаме оваа вечер? Вечерва ќе слушаме хип-хоп, R&B, денскол, малце реге, некои поп хитови, тоа е тоа, да. Дали новата година ќе поминеш работно? Да, ќе поминам работно. Пуштам во клубот Амнезија во Тетово. Што исто така ми е као втора дома, Angels и Амнезија ми се најага. Така да, таму ќе пуштам музика за нова година во Амнезија, от тето, отрадо сите гледачи на Ирис Телевизија. Мој најбоји другари од Штип за диджеј се Абраш, Ципи, Борче Панов, тоа е тоа. Потрадо сите од Штип, едно од најдобрите публики во Македонија, дефинитивно. We're gonna fly, fly, fly. We're gonna fly tonight like angels.
Драги мои, го проследивте прилогот за денес, односно веќе видовте каква беше атмосферата минатите два викенда во Angels Cafe. А оно што следува во продолжение на емисијата City of Angels е разговорот со нашите денешни гости. Станува збор за Бојан Велевски и Евтим Трајчов Георски, актери кои што ќе се погрижат да се сгазите од смеење. Ниво нема Евтим. Па не знам. Добар ден. Што треба? Зависи кој што треба, некој треба орис, некој граф, изолте. Некој. Овој што наш како овој доаѓате. Што треба за вас? Што треба? Што треба? Што треба, ја. Или шахмат, е, така. Шах, да. Седиме, седи, ајде, седи, молим те. Многу работеш од собаре. Но ќе се. А што ќе се погрижиме да се сгазат од смеење? Да. Значи, гледачите на Ирис Телевизија има можност да поставуваат прашања на нашата Facebook група. 10 најинтересни прашања се веќе одбрани, а на вас ќе биде да одберете едно од овие 10 прашања. Значи, тоа ќе биде на крајот на денешниот разговор. Дали сте веќе спремни за првото прашање? Чекај да имам. Спремен чекай, си. Да се со... ако не пред да се соземеме да пушат рекам. Треба јам чекај, многу ми е незгодно. Ај, молим, молим те, прашај. Ама полека прашај, полека. Да не многу, многу да не. Ај, молим те. Еве, значи првото прашање гласи: дали зебрите се бели со црни линии или црни со бели линии? Чекај се. Чекај, кој го постави? Кој беше тоа? Кој го постави прашањето да видам? А прашањето на крајот ќе видиме кој го поставил. А, јас да го питам, пошто гледам дека е машко, да го питам дали е машко на мајка му или на татко му? Од страната. Од страната. Или па може малолетен па сам ке одлучат, чека да не му не, се па, мешаме. Посто сунајски се одлучат дали, дали е машко на мајка му. У принцип црно-бело или како е тоа зебрата? Чек, што беше прашањето? Те со контра прашање му одговоривме, нека врне дете. Да, да. Дали зебрите се бели со црни линии или црни линии? И дали е он машко на мајка му или татко му? Пошто такво е прашањето се, што да правам ја? Ја мислам дека се на бело поише, нели? Да. Да. Де си шо префериш? Добар ден. Добре, одлично. Енджел се пуни, па тоа е знак дека... Леста много имаме. Не, ем леста, ем смешни си много, брат. Ей, много. Де е другото, молим те? Ајде, второто прашање. Зошто девојките на излегување секогаш во група од 3 до 4 девојчиња, па и повеќе одат во тоалет? Мистерија. Значи, мистерија, ја стварно не ми е јасно. Крај на светот ќе дојде кај да е. Да му го подадам. Да му го дадам. Па држи го. Еве ќе ти го подарам. Држи го ти. Ајде, ти имаш искуство тоа. Да го држам. Да, се види како. Ајде, ајде ќе си го подаваме после. После ќе го. Тоа е чиста мистерија. Ја поима немам зашто на пример 2-3 не, поише група. Значи, група 3-4 девојчиња одат у ВЦ и не разбирам. А чекај, оти носе 3 женски со неа. Што не земе едно машко? Едно машко. Трошок монотонија да разбие. Трошок прави. Моле ги сите. Ај, ој, го веќе дојдеш мене, моле. Ајде, дој. Де ме молите? Ајде, молите. Дојка, дојка, на моле ке се Не. Пошто ако не дојде, нема шанси. Нема шанси. И ќе трпе детето. Не. И пота си. Од што разбираш и од нервозата. А зависи па мажите до на пример. Четворицу веќе. Не, мене. Брат, ајде дој со мене веќе. Е, како ај, само. Да, ајде дој со мене. Ај, ај молите прашаме ја демек пијам џуска тука со спинче, знаеш нешто? Ај, слушај. Е, кажи што е сега. Ај молите дој со мене веќе. Ајде молите што се. Не, мани. Не, дај ми рак. И дај ми рачно. Брат, дај ми рачно да додаме у веќе. И убаво ми е. Убаво. Сигурен си? Сигурен. А, твои раце су најсигурни. Да, у сигурни раце си. Сигурни. Мислам, знаеш, зависи и до раката. Како фат имаш? Како фат имаш, да. Ако фанеш убаво, фанано е. Не, да. Де, молим те. Фано, тоа е мистерија ти кажам. Значи, поема нема. Треба ние да ги питаме. Не, треба. Чека, женско ли го? Лего, па, а женско го поставило па, а не за неа јасно ти односно машко оде цело време веќе. Не знам тоа сега. Немој да аудицираш на нешто. Преаудицираш, да аудиција да прашаш. А спремни за третото прашање? Може, да. Дали имате дадено цвеќе на девојка и дали е било со некое посебно значење? Колега, имаш ли ти дадено цвеќе? Не, ја, имам буре купено, а значењето беше од Сабајли, така? Од Сабајли, значењето беше гладна ново било. И... А добро значење ти, да. И ја го означив, за гладна, та. Е, гледаш, смејати си ги позади. Смејати си камерманите, Јоце и... Како си ка други? Јоце и Трајчи. Јоце, поздрав до Јоце и Трајчи таму. Да, да, имам дадено во 4 Сабајле, причината беше љубов. А, добра одговор, а? Не, многу те сака тоа. Не, сериозно, значи... мене, јас не дека сум непоправлив романтичар. Во принцип сакам романтика, ама не патетика. Видиќи патетика да е... А тоа е многу тенка линија, брат.
Па тенка е зависи начинот на кој што ќе го направиш сето тоа и начин, и за кого го правиш. И што значи, очекуваш после? Ако го правиш за, само за секс да добиеш, е, тоа е не е романтика. Тоа е патетика, тоа е веќе. Молим те. Молим те. Молим те. Ја цеки, ќе да. Едно цеки. Букет, букет. Не е проблем. Ало. Ало, дај му те на горе на пета партиска. Или една и кебана, пошто ќе си трае тоа, разбираш? Да, може. Кебаната е цело време, нема да имаш ти една, купеш една вешачка кебана и таа услушаш. Но, ако го направиш за љубов, е тогаш е вистинската пуша. Не, друга, друга. И како беше ово мотото за стендап комедијата? Умрете? А, умрете. Умрете на смејани. Умрете. Ја уште се газам од мотото. Ја не знам кој го смисли, ти или ја, нема врска. Ти го смисли. Ти тебе ти текна, умрете мене на смејани, пошто јас сум смешни. Умрете ме на смејани. Умрете ме на смејани, да. Ама стварно, мајко, ако се умира, да се умира, знаеш. Да. Значи, а не знам... То на смејани! Како беше? То, на смејани да се умреш, ти го правиш тоа. А, вака. Верувате ли во крај на светот? Па веруваме до пола. Види, ние... Ке се спратиме. Значи, стварно, значи, јас ќе отидам дома, ќе се спратам, ќе се простам со сите. И сега ќе ти простам пред сите, ако сакаш. Брат, просто нека ти е. Не, не стварно. Не, озбилно. Ми беше чест кај Деспина да учествуваме во емисијата, да бидеме гости. Да ни просто втор пат, трет пат. И така да крајот на светот ако дојде, ние ќе бидеме спремни. Ако не, ќе дојдеме за нова година, Венчас. Ако не, не знам што ќе правам. Спремни за четвртото прашање? Да. Добро, не е прашање, ајде рефрен од вашата омилена песна. За достани и не иди, јер знам да ќеш да ич немој, зажалиш. Ич у четврток не те имам на стендап. Со крајот на светот. Кад кажеш крај, а да тако не мислиш, за достани. Не, може Wicked Game, за мене Wicked Game, например. Шо ми фали на Джей, шо му фали? Wicked Game, како беше рефренот? Тека, ја да знам за твоја рефрен. Ама омилена песна, сериозно, значи вика, или добро, ај од Моби, why does my heart feel so bad, why does my soul feel so bad, вика, зошто мојата душа се чувства толку лошо, и зошто мојето срце се чувства толку лошо, омилена песна. Мене ме исто омилен овај, заборав, стави награди, кода е марама. Зависи од кај ти е марамата сега, тоа е многу битно. Таа песна ме подсеќа на стари време, многу добра песна. Да, убава песна, исто може да е... Јави се. Не. Јави се. Не, повторно. Понекогаш. Добра, дај го појако тоа. Те појако да останам без глас ако не пада. Понек. На средина од песната, не, че нема везе. Понекогаш. До крај го правиш. После може вариација да правиш. Па добро се. И актер си тоа, знаеш, и после тивко. Јави се. Понеко! И да изгледаш од памет. Да и текне се јави, да не те забравя. Добро. Добро, после. А петото прашање е колкаво значење има насмевката кај една девојка? Има. Не ке ме јас насмевка, јас сакам така намрштена да е. Ничто да не се смее уопште. Намрштена, насмеена. Да, е така. Значи да... Има големо значење. Намрштена, насмеена. Де молим ти направи намрштена, насмеена? Не ти иде, бунеш се нешто? Не ти иде, не. Значи намрштена, насмеена. Као да пеја вапред хората песна. Сакам, дай малко се по-сериозно. Сакам, значи, стварно, насмејани девојки, позитивни луѓе. Ако не по-сериозно да тераме малко. Па, кажи нешто, по-сериозно. Добро е, ето. Ме искара се, ама. Ајде, Бојан, според тебе. Колко значи има насмевката на девојки? Насмевката е, да речем, от топ 3 ми е. Зато другите две ке си ги зачувам за себе, ама насмевката ми е. Седаме, пиеме кафе, от таму доаѓа девојка. И како ке те привлече да дојеш? Насмејана да е. Стварно? Со насмевка ќе те привлече? Па зошто да не? И, со очите? Или лошо те погледна? Шо си и направил предходно ти нешто? Крив си нешто? Крив си нешто. Покнал си на Фейсбук? Лошо си направил? Или пишал си за кафе, ама... А, еј, да, тоа е многу јако човеч. Еј, молите ме, многу јако. Значи, ние сме кафе муаве тоа, кафе шема. И сега, значи, уштип, нормално е, ако некој не го знаеш, да го поканиш на кафе, така? Значи, ајде да... Секаде е тоа нормално. Така? Уштип е нормално или секаде? Секаде е нормално. А, значи, секаде е. Ја па мислев тоа уштип е само. И, значи, ќе поканиш некоја на кафе, еве, девојка ќе покана на кафе, пошто не ја знам, ајде се запознаеме, дојдеме на кафе. Значи, јавно, сите те гледаат дека одиш на кафе, така? Нема ништо страшно.
И много яко, например, ми пише една девойка, вика, вика, не може. Ти и пишеш, айде да ме на кафе. Не, значи като комуникация имаме заеднички теми, ама супер, да викаме, па супер, айде викам, дойме на кафе да се познае. Не може, стави се в моя кожа. Викам, да, чекай, добро. Гумеци, можеш? Гумеци, можем. Чекай, айде се ставам. От твоята кожа от чекай, още малко да улезам по обала. Чекай, да улезе у кожата, под кожата под кожа, да чекай, сега кажи. Кажи, викам. Вика, па замисли тебе да ти пишу 20% от приятелите на Фейсбук. Трябва дали... да си да дойдеш на кафе. Па и аз си това викам. Значи, значи аз съм 21% и значи дойка да мина 20%, па после я. Деве да мога майка, кафе, да изпием едно кафе, не, ама сега... да се запознаеме, па после натъка ке видим шо как, чекам, шо ти може приятели ке останеме, може любовта на моят живот ке биде. Ти вика, со кой си таков си? Епа тоа е. Епа тоа е. Значи викаш speak your mind. Не бидете конкретни, това е за тебе. Ала, моето, твоето е. Лажеш. Не, а не голото беше. Не, боя лаже. Лаже. Боя лаже. Лажеш. Лажеш душо. Лажеш вещи. Сестрица, вещи си како беше да бе. Мислам дека најдобро додаме со следното прашање, затоа што е навистина интересно. Може да, де. Чекай да видиме дали е најинтересно. Што е? Дали сте против силиконски гради, задници и усни? Ништо, нема против. Слободно. Значи, она ако има. Не, како вицот за докторот. Доаѓа пациентка, доктор вика, докторе, имам кашлица, имате ли нешто против кашлица? Немам ништо против, слободно кашлај си. Тере си работа. Кашлај си, слободно, немај гајле. Така да истото има, немаме ништо против тоа. А во Штип, не знам, не сум видел силиконски сигурно делови женски. Поем ти? Не, немам ништо она ако има против. Не, тоа е окей, бе, супер е тоа. Значи, јас мислам дека треба што повеќе да го практицираат. Еве и ти можеш да си ставиш силиконски. Гради. Гради. Зашто бе да не? Ке ми стоат, викаш, ке ме личи. Ало се. Кај да? Ти да не си ставиш. Ша ја. Уши силиконски пе. Не ке. Дай другото. Ајде другото. Колку често правите чек-ин? Дека. Чек-ин. Зимата кај што работаме? Од Сабајле кога одаме на работа стало чек-ин. Так. Усвари тоа чек-ин од таму измислено. Да, па туку Енджел секој петок чек-ин сме. Чек-ин, да. Стално. Не, јас на шанко чекин. Избегнувам чекин, обично ако ме чекираат. Инаку чекин. Чекај, ако ти пуштат некој чек. Не за друго, ќе треба после плата да ми пуштат тама на тоа место. Чекин, ама вајле мисли за на Facebook бе. Да, на Facebook. А логин е тоа. Чекин бе на Facebook чекин. Чекин Бојан. Where are you? Бојан. Location. А чекај да се. Who are you with? What are you doing? А тоа ли е? Па ја тоа не го користам многу, за тоа не знам. А, не. Адеме, дека си да кажеш? Аха. Аха, не го користам. Деме да кажеш, дека си? Да бе, да. Само на битни настани кога сум. Е, добра, чеки, ако си со девојката... У кревето. Пример. Чеки, правиш. Гледа нешто, не знам ти беше да го спомнеш. Е, много яко чеки. Не, добро, значи гостувањето во денешната емисија не е битен настан. Да. Не, питен, еве сеаки го чекам. Питен, дај, не, ај, може. Дај, чекам. Ама ќе очекнеме кога ќе оде емисијата, колку оде? У четврток. Е, по четврток, Чекнеме. У четврток ќе се чекнеме, проблем ли е? Ајде следното прашање, каква е идеалната девојка според вас? Еј, ова прашање ми го поставите, значи идеалната девојка. Па насмејана. Насмејана, значи позитивна, насмејана, убава, слатка, пред се. Очите, значи јас паѓам на очи. Тоа ми е е дел од женското тело, ми е нај, на кој што најмногу паѓаме очите. Така што ако ме заробат очите, крај со мене. На што паѓа боја? Па, на што паѓа? Да на мраз обично паѓа. Имаш ли паѓање на мраз? Скапасе паѓање оваа година. Особено? Од скапаси, како викато што бил кола, скапаси. Не, скапаси. Да признаеме дека поштено сите се ли знаме на мраз. Да, поштено. Шо е, поштено. Не, што е право, право е, мислам, ја... Да. Не, нема ти се верува, ја и... Друго паѓаш? Ја и вај... Па, паѓам и у када паѓам. Имаш паѓа? На испит имаш паѓа? Не, испит... Не. Добар си, добар. Добар си, немам паднато на испиту. Немаш, стварно? Немам. Не, и ја немам. Алалда ти е. А, браво. Честито. Не, знаеш, нема ти се верува колку и... Колку, чекаме да кажа... Ако не, додам едно кафе да сварам. Молим те, оди. Ој, Касика, ако ти се немате се верува колку сме ја и он слични у поглед на тоа во кон девојките како гледаме и што сакам, што бараме кај девојките, така да многу сме исти, ја исто многу сакам, ме привлекуваат очите на смевката и сакам да е сладка и да е мила. Дали е тип? Нешто друго ќе кажеш ти. Сладкина. Кажеш. Сегодна. Абе, добро. Знам дека има девојка, а за ефтин? Нема ефтин девојка. Сингл.
relationship status single. Не може сите да си ги наредиш. It's complicated, open relationship, married widow. Умрела ти. Добро, ефтим, нема девойка Боен. Нема ли да я поздравиш девойката? Кай да я поздравам? Всеко ден я поздравам. И тук ли? Добро, айде. Не. Здраво! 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 Гледаме сега, поздрави я! Ти дечкото не ли го поздравиш? Аз не имам дече. А, добре. Ако ме поздрави го идниор, он не е свесен, ти го познаеш, он не е свесен. Репризата, ищи не си ги, на YouTube ки се гледа репризата. Да, не, да, он еден ден ке гледа репризата и ке ще те поздравите, уши не те знаев. Као тая го пари ще е отнял така. Да, те го засъкав още пред да го запознам. Е, ти иста ситуация за тебе. Пошо ме отнесе на романтич ще ви ги на пари са. Не, не, у пари са. У пари са, у пари са. Яко, яко. Айде, следно прашение, докъде сме? Не знам къде. Девето. Що трябва да последва една успешна жена, що е един успешен мъж? Успешна жена. Ох, овакви ме отсъбавят тежките. Успешна жена е како тебе, ама ти си девойка. Да. Значи трябва да поседува харизмата, която имаш и насмевката, така, енергията, не, шо, много е битна енергията. Отпадаш одобрение от мене. Не, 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 у тебе не погледнав, та е позади тебе. Значи много е битна енергията, която имаш. Значи во нашата работа преносот на енергия, която го преносуваме от сцена кон публиката, и обратно, значи мора да има контакт. Ако нема, тоа исто е и за пријатели, љубовници, ако нема контакт и размена на енергија, кој што тоа звучи вака многу филозофски, ама значи тоа е дефинирано е така, инаку не тоа се осеке, значи некој го чувствуваат, некој го дефинираат. Но мора да има размена на енергија, да си отворен за комуникација и за дружба, за се. Бојан, според тебе? Многу вие ми се филозофски. Кажи ми високи штикли. И црни чорап. Значи за успешна жена 14 сан. Да, можеш. Па? Фина бројка е таа. Така? Да, да. Може 17. Па зависи на кое што му треба сега. Тебе која ти е не? Тебе не ти не треба штикла. Мене ми 17. Ти 17 и може вака... Успешни маш вака да те гледа. Не може да се наде маш... И да вика много е успешна. Много, дори на високо ниво успешна. На много по-високо ниво. Много по-високо ниво успешна. Дай друго прашање. Ајде, последното прашање. А колко време се подготвувате за излегување? Ей, по-женско. Еве за денешната мисля, колко време се подготвувате? 15 минути. 20. И аз 20. Зарем. Да. По-женско прашање не може да ни постават. Ама, тоа е изключок. Знаеш дека девојките се спрема... Изключок. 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 Значи девојките се спремаат саат, два и тоа е дел од нашите, од настапот што го имаме сега во четврток. Кажи за настапот што да го има, спомни го. Значи, пошто четврток оди, нели? Епа, значи вечерва у 20:30 угада, мултимедијален центар, стендап шоуто, чекајте го министерот, де молим те таа фраза, още еднашка, чекајте го мотото. Умрете на смејани. Значи таму збориме за жени, мажи, секс. И баш збориме за тоа колку се спремат. Приготовка пред демонце. Ај приготовка, тоа е ајде, кажи, збор некој. Дај молим те, подготовка. Е, фала, подготовка. Подготовка. Не, подготовка го кажа. Во подготовка за секс ли беше? Па за секс, за све. Не во секс ти тоа киде тит, брат. А, добро. А одаде дифузија после тоа. Тоа мислам ќе биде тит. Ајде. Секи биде тит. Тие се прашањето, значи треба сега да одберете најинтересно прашање, ќе ве оставам да се договорите, но пред тоа предлагам да видиме што ќе се случува во следниот викенд во Angels Cafe. Може? Може. Ајде да видиме што баш. Кајто, кај дека ти има нитач? Деки сте. We're gonna fly, fly, fly. We're gonna fly tonight. Like angels. Значи ве поканувам оваа недела да бидете задолжително присутни во Angels Cafe. Петок 21 имаме одлична незаборавна забава. The End of the World Party, од кој настапуваат локални диджеи, локална подршка од диджеите диджеј Борче Панов, диджеј Ненат и диджеј Стефанов. Сабота, односно првиот преживеан ден од после незаборавната забава, гостува добро познатиот диджеј, диджеј Шорти, пијајки Панчо. Напомена за тоа што сите муштири што ќе бидат присутни на таа забава ќе добијат гратис шотови и имаме промотивна цена од текила односно по 30 денари. Недела жива музика со добро познатиот штипски бенд No End,
напомена, значи сите оние кои што сакаат да набават влезници за новогодишниот дочек, може да набават во просториите на Angels Cafe, значи се пуштени, влезниците ни се со ограничен број, програмата ви е добро позната, може да проверите на Facebook официалната фан-пејдж страница на Angels Cafe. Настапува DJ Martin, Duo Flash, DJ Nenad и DJ Abrash. We gonna fly tonight like angels. Драги мои, продолжуваме понатаму со емисијата. Ето видовте што не очекува наредниот викенд во Angels Cafe. А Бојан и Ефтим одбра најинтересно прашање. Прашањето е? Тоа со вецето. Значи 3-4 девојки во една вец. Мистеријата. А значи тоа прашање? Треба да разрешиме ваа мистерија. Добро. Зошто девојките на излегување секогаш во група од 3 до 4 и повеќе девојки одат во тоалет? Прашањето ни го поставува Марија Спасова. Марија Спасова. Честито, Марија. Честитам. Честитам. Значи Марија Спасова добива награда од тимот на Angels Cafe. Наградата ќе може да си ја подигне за викендот овде во Angels Cafe. А само гледај порано да ја подигнеш, пошто ако е касно веќе да чукани сите ќе бидеме викендот. А ќе дојде крајот на светот. Крајот на светот, значи дојдете вечерва, ве покануваме на нашето стендап шоу чекајќи го министерот. И да си умреме на смејани, така? Yeah. И утре ден, тоа одем у петок и се правиме крш до крај, до смрт! Пошо, нели, се журкаме до смрт! До смрт. Ако не, ако нема да умреме на смејани, ќе умреме на чукани се. Ќе се десе се. А, добро, вака, значи сега за сите овие, сите оние кои што се присутни овде во Angels Cafe, зборувам за девојките, не е никаква дискриминација, но доделуваме, значи, подарок од Trendy МК, прва модна онлайн продавница за женска гардероба и модни додатоци во Македонија. Леле. Ви интересира што им? Е, повелико ле... не сте. Оди сега ти подели. Значи има еве нешто срекни празници, а има нешто као додатоци, модни додатоци, модоци, не знам што. Герданче мерам. Е баш интересно. А сега значи да, повели? Еве. Герданче. Не, тоа девојката ќе си го отвори, ќе види што е. Како е, но сега кажи ми дали да јас се збираме на неја. А поради тоа што Бојан има девојка, Ефтим ќе одбере најтренди облечена девојка во Енджелска. Се враќам за 2 секунди. А, има дечко. За малце, кјаре ши ќе бе? Најтренди облечена, да. За време на снимањето на првото издание на City of Angels. Ај, молим те, официално и... Ајде, официално и подарокот. Додели ја, молим те. Еве го подарокот. Значи, за најтренди девојка во Angels Cafe овој викенд. Еве, повеќе. А сега може да се одјавиме заедно. Да. Дали ти си допаѓа подарокот, можеш да си го отвориш, можеш да видиш што има, како има. Ајде. Бојан, помогни. Не смејам девојки, имам сега. А ако не ти се допаѓа, можеш да му го подариш на Бојан. Значи, слободно. А јас тебе нешто... Чекай да видиме. Не, не му е одговара. А мислам дека тоа па има нешто жуто ке таман ке му доеш. Чек да видиш што е. Така, значи, Јованова, Мартина Јованова. Така, значи, драги мои, Мартина Јованова е добитник на подарок од Trendy МК, прва модна онлайн продавница во Македонија за женска гардероба и модни додатоци. Добитникот на награда за најинтересно прашање, Марија Спасова, наградата како што кажавме, ќе може да се подигне пред крајот на светот во петок овде во Angels Cafe. И за крај, ајде да ги поканаме сите, значи, на представата. На нашата представа? Да. По 127 пат, значи луѓето ќе речат, добро веќе, дојдеме, знаеме. Више плакати се. Плакати се, има. Значи, представата е да ја поканиме најтренди девојката во четврток. Мартина со неизиниот партнер да дојде во четврток да... Како беше мотото? Умрете смејани. 20-30 часот тога. We're gonna fly, fly, fly. We're gonna fly tonight. Like angels.